Одлуката на ВМРО-ДПМНЕ е за одржување на избори на 24 април без прочистување на избирачкиот список и регулирање на законот за медиуми. Професорот Бледим Река го нарече арогантно однесување. Според него, двете македонски партии ја држат Македонија далеко од НАТО и Европската унија. За сите постапки за формирање на нова влада ќе им треба време до 7 јули, што значи почеток на самитот на НАТО и повторно две години загубени за Македонија. Дали е вистина дека овие две македонски партии како намерно да не го сакаат членството на земјата во НАТО и Европската унија, затоа што сите потези што ги прават, како да го прават спротивното од она што се бара во Брисел? Новинарот Арбен Раткоцери мисли дека изборите на 24 април може да бидат најприфатливи од 1990 година. Можностите се реални за овие избори да бидат најприфатливи од 90-те години досега. Прво, најавено дека има голем број на наблюдувачи како во Турција. Второ, од реакциите се гледа дека има голем надзор од меѓународната заедница и дека се заинтересирани изборите да бидат фер. Трето, на овие избори се оди со министер од опозицијата, се оди со председател на Државната изборна комисија од опозицијата. Поврзано со соработката на новите албански партии, членот на Централното председателство на НДП Артан Дика рече дека иако Алијансата за албанци и предложила соработка на БЕСА, сепак не добиле одговор. Зекирија Ибрахими од движењето БЕСА рече дека за соработката ќе зборуваат по распишувањето на изборите. Создавање на трипартиски опозициски блок. Две страни досега се договорија. Една страна се уште не го кажа својот збор. Тие донесоа одлука при што го одложија прашањето за соработка по распишувањето на парламентарните избори. Нашиот предлог беше заеднички излез. Да ги оставиме тие тенденции и начинот на размислување, ние сме посилни, вие сте посилни. Досега не слушнавме од БЕСА кој е нивниот предлог. Не е кеми лен ќе чештен За прашањето за соработка и учеството на изборите ќе зборуваме откако ќе се распишат. Дури тогаш ќе зборуваме какви се односите меѓу опозицијските субјекти, тогаш ќе зборуваме како ќе ги составиме списоците да може да се натпреваруваме заедно. Во овие околности не сме фокусирани на прашањето за соработка. Врз основа на последните анкети, представници на НДП и движењето БЕСА мислат дека рейтингот на ДУИ драстично се намалува.